кој е како мудрецот, кој уште знае да ги толкува работите, мудроста му го разведрува лицето на човекот и го менува неговиот суров лик. Затоа велам, слушај ја царската повелба заради Божијата заклетва, не брзај да си заминеш од присуството негово. И не биди тврдоглав кога причината не е добра, зашто тој прави како што му одговара, зашто во царскиот збор е силата и кој смее да го праша што правиш. Кој ги пази заповедите, не познава лоши работи и срцето на мудрецот знае за времето и за судот. Зашто постои време и суд за сите, а злото тешко го измачува човекот. Зашто тој не знае што ќе биде, а кој може да му каже кога што ќе биде. Никој не може да го совлада духот, за да го задржи духот. Ниту има власт над смртниот ден, во тоа војување нема одлагање. Ниту нечесноста го избавува оно што ја прави. Го видов се ова и внимавав со моето срце на секое дело што се прави под сонцето, кога човек владее над човек за негова несреќа. Натаму видов како ги носат безбожниците на гробишта и луѓето доаѓаа и се враќаа од светото место и беа заборавени во градот каде што правеа така, и тоа е суета. Кога нема брза пресуда за злодело, човечкото срце е наклонето да прави зло. И грешникот што прави зло и стопати живее долго, јас сепак знам дека ќе бидат срекни оние кои се бојат од Бога, зашто се бојат од Него. Не, нечесниот човек нема да биде срекен и нема да ги продолжува своите денови никако сенка, зашто не се бои од Бога. Но на земјата е суета, па праведниците ги стигнува според делата на нечесните, а нечестивите според делата на праведниците, велам и тоа е суета. Затоа ја славам веселбата, зашто нема среќа за човекот под сонцето, туку во одењето, во пиењето и во насладувањата, и тоа нека го придружува во неговиот труд за време на животот што Бог му го даде под сонцето. Кога го насочив срцето за да ја познаа мудроста, се обидов да сватам што се работи на земјата. На вистина, човекот не наоѓа спокојство ни дење ни ноќе. Го наблюдувам целокупното Божјо дело. И на вистина, никој не може да го долови онаа што се збиднува под сонцето, зашто колку и да се труди човек да го открие, никогаш не може да го открие. Па ни мудрецот не може да го открие тоа, иако мисли да го знае.